проблем реален е тоа со инфраструктурата, особено со подземната атмосферска канализација, која не, нели, соодветна на ваквиот релиеф на општина Тетово. Но затоа криво е тоа што во, нели, минатото не е инвестирано за да имаме соодветна инфраструктура, а за тоа треба па повеќе време и средства за да се подготви атмосферската канализација да може воглавном да ги собере овие обемни дождови. Сигурно дека ние работиме сериозно на оваа проблематика. Веќе имаме блиска соработка со UNDP, кои имаат направено една студија, физибилити студија за потребите на итни интервенции во постојната атмосферска канализација во делот на чистење и поврзување, затоа што во некои населби, значи, не се поврзани меѓу себе атмосферската канализација, а негде па се поврзани атмосферска со фекална и тоа е дополнителен проблем.